Ние сме во ден шести, ако сум во право, во изолација во Англија. И ова е моето ателје, мој простор каде што работам. Како што може да видите, комплетно е полно со различни работи, дела, артефакти. Уште на почетокот одлучив да пробам да работам само со тоа што го имам во моето студио, да не нарачувам нови материјали, да не купувам ништо друго осим тоа што е тука присутно. Можам да кажам дека е доста интересно каде што отворам кутии кои веќе сум заборавила дека и ги имам и пронаоѓам ствари кои што ни не знаев дека постојат во просторот. Но ова време е доста интересно за мене, затоа што јас обично патувам, цело време работам негде на страна и доаѓам во овој простор каде што едноставно оставам или зимам некои работи и продолжувам да работам на страна. Така да овие осум недели се доста интересни. Сакам да ви покажам што работам со елементи и со материјали кои што веќе постојат во мојот простор. Ова се дрвени елементи кои ги позлатувам, уствари ја позлатувам ивицата на горниот дел со 23 каратно злато. Ова се уствари одсечоци од проект што се вика Касп, кој што сѐ уште не е завршен, и ќе бидат поставени, аранжирани во круг на подиум кој е направен од цементо со ивицата што се гледа од напред, во различни дебелини, во различни висини и во средината прават како на горниот дел исто перфектен круг. Исто одлучив да работам само со материјали кои што постојат во моите фрижидери и наоѓам елементи, сакам да ви покажам. Овде имам донирани, пронајдени животни, на пример како што се глувци, овде има коски од птици, повторно бели глувци, црни глувци, кокошкини нози, свински марамици, стомак од крави. Право да ви кажам, ни не знам точно што имам во сите фрижидери, но овде има свинска марамица, јајца од овени, исто овде, како што гледате, комплетно е полно. Ова се коски од зајак, рбетот на зајак, карлица од кокошка. Ова се уствари глави од глувци, кои што не се гледаат, али ќе ви покажам што работам со коските од нив моментално. Овде на масата. Ова се коските од долната вилица на глушецот, кои ги позлатувам со 23 каратно злато. И ова се исто скелетон од глушецот. Овде како се аранжирани во рамки. Ова е едно мало дело кое го правам, експериментирам со криците, со одсечоците од криците, правам книги кои ги нарекувам библии, покушавам да сечам перфектни коцки и како листови се редат еден врз друг. Овде исто експериментирам со одсечоците од карица, сакам да го направам како брашно, фактички, како материјал за лиење, да пробам да правам нови скулптури. Овде имаме позлатена вилица, уствари заби од зајак. И ова исто од зајак. Ова испред мене е дрво, позлатено дрво, кое требаше у ствари да биде изложено во изложба во Брајтон, која што требаше да се отвори во мај месец, но на жалост е моментално постпонирана, па ќе видиме, можда следната година или можда при крајот на оваа година ќе биде поставено во градината. Исто има подножје од камен на кое што треба да стои. Моето студио е полно со елементи. Овде се плочки кои ги работам и експериментирам со боја, у ствари. Покушувам да некои концепти со лијаково, со розево, па нешто со жолто. Ете, тоа е мојот простор, кој што е бомбардиран со материјали. Драго ми е дека го имам овој простор каде што можам да продолжам со работа. Ако сакате да пратите што ќе креирам во наредните неколку недели, најдете ме на Инстаграм, па да пратите ваше мислење, коментари, па да се дружиме, ако ништо друго, виртуелно, и се надевам ќе се видиме во скоро време.